Општините својот потпис за користење на парите од унгарскиот кредит ќе го стават следната недела, најави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Се работи за 270 проекти, за кои ќе се издвојат дел од одобрените 500 милиони евра. Очекувам во следната недела да бидат потпишани договорите и да започне реализацијата на овие проекти, историска реализација. Повеќе од 4 милијарди денари во овој прв бран. На следната владина седница ќе има мало продолжување на рокот, бидејќи некои од проектите на некои од општините ќе им е потребно дел од документите кои што недостасуваат да ги обезбедат. Мислам дека рокот ќе биде разумен, 10-ти, 15-ти ноември да ги доподнесат тие проекти и откако тоа како формалност ќе биде завршено, очекувам и тие да бидат вклучени во овој прв бран. СДСМ ја обвинува власта дека наместо ветените 250, на оштетените ќе им даде само 65 милиони евра. Иако помпезно од страна на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ беше најавено дека на општините ќе им бидат доделени 250 милиони евра, она кое што го гледаме во овој момент и после она одлука на владата за распределба на средствата за општините од унгарскиот кредит, гледаме голема лага. Односно, им се поделени само 65 милиони евра на општините за реализација на проекти со кои што аплицира на повикот од власта.